Урбано, модерно и топло. Сѐ ова на едно место денес во Штип. Во центарот на градот отворен новиот хотел Урбаниста, кој е оценет со четири ѕвезди супериор, што значи дека е еден од највисоко рангираните угостителски објекти во државата. Располага со 15 ексклузивно опремени соби и со кафетерија која ќе биде од отворен тип и која ќе ги отвори од утре вратите за сите Штипјани. Покушавме да правиме едно урбано место каде ќе може луѓето да се чувствуваат пријатно, по најновите стандарди на климатизации, да бидат убаво услужени и со најнови достигнувања во поглед на угостителството. Располагаме со најсовремена опремени кујни и бар кој што буквално може да се мери со било која светска метропола. На овој начин, освен на Штипјани, им се нуди модерно и европско сместување на сите гости од земјава и странство. Со цел да се разбие монотонијата, сите соби имаат различен дизајн и интериер. Во Штип доаѓаат, благодарение на развиената индустрија, доаѓаат многу странци кои имаат проблем каде да спијат и кои очекуваат од нас да имаме едно, како што очекуваат квалитет од овие фабрики кои работат во Штип, очекуваа и едно убаво место каде што ќе се осеќат комотно и убаво. Така да ние буквално користевме западни, овај, мислења и архитектура да го тоа постигнеме и да не се мериме со другите објекти кои ниво се, него ние правевме буквално еден европски тип на објект. Освен по уредувањето на сместувачкиот капацитет, објектот од останатите се разликува и по други нешта. Као прво, интериерот малку е поразличен од сите други. Највеќе ќе се разликуваме во кафето Лаваца Голд. Само ќе гледаме само ние да го користиме. Различни коктејли, смутови, џусови, сите гости ги очекуваме денес и натаму да доаѓаат. Отворањето на угостителскиот објект е по повод 27 години од работата на компанијата Ларс.